Зошто? Каква е сега состојбата, односно гледаме дека имаме 3 милиони евра загуба, од што се овие загуби и како од претпријатие кое на некој начин беше златна когошка, се доведовме до долгогодишен загубар? Да. Значи, податоци ви се приближно точни. Значи, 25-та ја завршивме со приход од 1 милијарда 185 милиони 265 денари, а со расход од 1 милијарда 511 милиони 216 илјади денари, значи негде загуба околу 5 милиони евра имаме. 25-та зборуваме. Нема некоја разлика со 24-та, значи тука негде разликава, дури 25-та е подобра за околу десетина милиони во однос на загубата. Значи, ја затекнавме таа ситуација во 24-та како нов менаџерски тим и сега таа загуба, значи, регенерира од месец на месец, исто, нели, без инвестиција посебна, без придонес со нови поштенски услуги, без дополнителен приход, не може да се отстрани. Значи, загубата, сега да не се навраќаме како е створена, што е створена, спомнавме јавно-приватно партнерство, спомнавме различна политика на претходна влада, сегашната влада има друга визија за Македонска пошта и почнуваме, значи, да се ориентираме спрема тоа што го бара пазарот.